Почитаме гледачи, добър ден! Добре дойдохте в още една епизода на емисията Политико. Моето име е Саша Ивановски и следните 60 минути ще се обидеме да го задържиме вашето внимание. Инако би стакало да го представям и гостинот на вечерта. Той е лидерът на Демократската партия на сърбите в Македония, господинът Иван Стоилкович. Па, господин Стоилкович, благодарам, че дойдохте в моята емисия. Благодарам, че ме поканите. Вие сте четвърти на листата в кой изборна единица? Избраница брой 2. На коалицията ВМРО-ДПМНЕ с останатите партии. За по-добро Македония. Ова е първ път да коалицирате на избори с УНИФ или? Не, ова е втор път. 2008 беше първ път? 2008 година беше първ път. 2002 година коалиция с ОСДСМ, 2006 година коалиция с ОСДСМ, 2008 година, значи напуштени на 2006 година вече коалицията почна да се разпадя. Самостойно делување во Собранието, 2008 година прва коалиција со ВМРО победничка. 2011-то повторно победничка коалиција со ВМРО, исто како Новак Ѓоковиќ. Победнички. Новак Ѓоковиќ, тоа е наистина сега многу славен. Да, само што противникот победи. Не личи на Надал нешто така, али добро. Ќе се снаоѓаме. Беше симпатично кога се види како тој ја прослави победата со песна, мислам дека беше Ој кафано, мислам дека беше доста. И тебе со сит кафано. Да, да. Многу јако ја прослави победата. Но далеко од сит, он далеко од сит младе уште, треба уште. Сори, да. И он има право да биде овој гладен се уште затоа што му недостасуваат уште многу титули. Така да очекуваме на 5 јуни две работи. Да славиме, значи, Ролан Гарос победа на Новак Ѓоковиќ, да славиме победа на коалицијата за подобро Македонија предводена од ВМРО да помене. Сега читав дека тајната на неговиот успех оваа година било што конечно сфатил дека е алергичен на лактоза, па престанал да јаде некој дел од храната, па некоја специјална диета има и затоа се подобрил драстично, бидејќи оваа година буквално ги издрви сите, ги згази. Добро, она што мислам дека македонската јавност малку знае, значи пред две години на конгрес, значи јас добив, значи телеграм од него како подршка, значи за активностите што ги спроведувам тука. Знаете вака слично со него? Стимате телеграм тоа? Со неговиот чичко само. И подолго ја пратам неговата кариера, дури кога никој не знаеш кој е Новак Ѓоковиќ, значи јас бе веќе упатен у тајните на неговата приказна. Тајната на неговиот успех претставувам. Говорам само на прашањето за храната. Значи тајната на неговиот најнов успех се бележи на тој новиот човек во тимот, сега премизимето не е битно, кој му воведе посебен режим на исхрана и со него работеше на психичката него, на него за неговата психичка стабилност. Мислам дека туи не, тука е тајната. Многу беше симпатично кога неговиот тренер кажа дека тој доаѓал 6 часа пред започнување на тренингот да се загрее. И кога го прашал тренерот, па што правиш ти 6 часа пред започнување на тренингот, тој рекол па не сакам да си ја загрозам мојата иднина. Тоа се дешавало на негови 11 години. Инаку негов тренер е тренерот на Борис Бекер. Тој е хрват од Германија. На Никола Пилич. Да. Он почна, значи, кога е напушти Србија, значи, отиде во Германија, во тениската школа на Никола Пилич. И Никола Пилич сега беше еден од творците на победата на Србија во Дејвис Купот. Така, да. Значи, тоа е исто така хрват, така? Хрват е Никола Пилич, да. Да. Многу симпатична врска е тоа. Оле, тоа е еден од најголемите тениски стручници во светот, така да. Да. Вред, нека се навратиме. Струката и знаењето, значи, мислам, со вас, не се определува на национална основа. Ова ми е прв пат да имам српски политичар во моја емисија, бидејќи оваа емисија е нова. Така што ќе искористам оваа прилика вашето гостување да начнеме некои прашања што до сега не сме ги слушнале. Не, вака, значи јас сум македонски политичар, иначе србин сум по порекло и по татко и по мајка. Иначе се занимавам со политика исклучиво само во Македонија. Значи македонски политичар со српско етничко потекло. Да. Значи се извинувам, тоа беше моја грешка. И партијата исто, значи партија на србите во Македонија, значи. Како тогаш обяснувате следната изјава што имате дадено во 2008 година, вашето интервју го прочитав на вебсајтот Српска диаспора, каде што на прашањето на новинарката или новинарот, не знам, не може да видам кој го правил интервјуто, на прашањето, јас ќе ги прочитам на српски, па ќе проведеме некако. Значи, прашањето иде вака. Разни експерти помењу могучност федерализација Македонија. На што ви одговарате? Српска политика веко има болуја од тога да буде уединител и усечител некога другог. Политика превасходно треба да се окрене према Србима, а после према другима, така да и уопште не би улазио у тоа што ќе се договорите со македонцима и Македонијом. Сама Македонија била овој пут и одлука о признање Косова ставила ја у другачију позицију. Сада има лоше однесе со Грчком, замрзнато однесе со Бугарском и залаѓање однесе со Србијом. Македонци морају сами да се соочат со последицама оваков потеза. Кога прочитав ова ваша изјава, навистина ме
ме трогна тоа што еден државјанин на Република Македонија изјавува дека не му е гале што ќе се случи со македонците и Македонија. А особено па тоа е проблематично со фактот дека вие сте пратени во македонскиот парламент и учествувате во владата. Зошто се дале ваква изјава? Погледнете го контекстот на изјавата. Значи тука можеше прецизно е одговорено, само можеше прецизно е и контекстот на изјавата. Контекстот е во од аспект на проблемот кој го имавме во моментот кога Република Македонија од што од внатрешни, што од меѓународни, значи притисоци мораше да го направи. Значи и признавањето на Косово како потек беше неприфатливо за припадниците на српската заедница. Меѓутоа, прашањето и контекстот на прашањето во однос на тоа што го велам дека српската политика треба да се занимава да се сврти кон Србите, значи е мощно прецизен и тоа може да ви го елаборирам барем на 10 начин. Да, Србите, односно Србија конечно мора да се сврти самата кон себе си, да си ги решава со сените проблеми и да се обиде да им помогне на Србите кои живеат надвор од Република Србија, бидејќи тоа е дужна и по уставот и законите на Република Србија, а има и исковска должност да се брине за грижи за своите сонародници кои живеат надвор од Република Србија, како што ние еве ја внесовме диаспората да гласа, и од тој аспект не гледам никаков проблем во таа изјава. Мора е сосема прецизна, сосема е точна и сосема отсликува еден дел од реалната состојба. Е сега да објаснам, значи во делот дека има заладени односи со Македонија, јас ке потсетам кој беше поносител на затуплување на односите после признавањето на Косово. Тоа бе јас. Така да тој аспект, значи, ако таа една изјава ја сместите во контекст на интервјуто и во контекст на мојата политичка работа, значи работите се сосема јасни. Значи, уште еднаш да прочитам дел од вашата изјава. Вие велите така да ја уопште не би улазио у тоа што ќе се догодити со македонците и Македонијом. Дали се уште не ми грижи што ќе се дешава со Македонија? Па ви реков, значи него разборот е контекстот. Контекстот е во однос на политиката на Србија кон Србите во Македонија. Значи, она треба да биде усмерена превосходно кон Србите во Македонија, а дури подносно да се грижи за македонците. Значи, она не треба превосходно во приоритетот на своето делување да го има македонскиот народ, туку превосходно треба да се грижи за Србите кои живеат во Македонија. Ова прашање е поставено кон вас. Вие не сте носител на српската политика од Белград. Вие сте... Да, јас сум дефинитивно. Не поди тоа го секаде. Вие сте Србин од Македонија. И прашањето беше светено кон вас. Зошто вие сте изјавиле дека вас не ви гале што се случува со Македонија и македонците? Не, точно тоа мислам. Контекстот ви го реков. Вие рековте, ја уопште не би улазио у тоа што ќе се догодите македонците и Македонија. Затоа што прашањето и контекстот на разговорот беше демек, што српската политика ќе прави со Македонија во новонастаната ситуација? Јас реков дека тоа не треба да биде грижа на српската политика. Српската политика пред се треба да се грижи за Србите во Македонија. Како ја оценувате политиката на Србија кон Македонија изминати 20 години? Како Србин, како вие гледате на тоа? Па доста променливо. Доста променливо. Од аспект што без оглед на се Србија се уште држава која помине еден мощен овој тежок период. Значи од 90-тите па до бомбардирањето, па после по демократските промени 2000-та година, па до денеска, значи тој еден период на политичка транзиција, аз би рекол, така да Србија пред се помине еден мощен турбулентен период во кој превасходно, значи имаше толку многу проблеми од внатрешна природа, така да дали односот кон соседите и односот кон Македонија не да само не беше приоритет, туку и беше некаде на заднината од настаните. Како вие гледате на таа, дури ја би рекол, патолошка љубов на македонците кон Србите? Ние се уште и ден денеска чувствата на македонците кон Србите е многу позитивно, но и на Србите кога македонците исто. Но и покрај тоа 20. Посите испитување јавно мислам и покрај тоа. И кај нас и кај и во Србија. Да, но како ни возврати Србија со тоа на нас на македонците? Да се потсетиме, 90-тите ни го земавте целото оружје, ние ни оставивте буквално без лажици, без штекери во нашите касарни. Кој тоа ни е? Српското раководство ни ја зема целата. Тоа беше процес на да се само доискажам пак еве дозволам. Распад на Југославија, така да не би навлегло. Да се доискажам, значи Србија ни го зема целото оружје, се што имавме, па дури и лажиците и вилушките. За да потоа еден денеска не ни ја признаваа Србија нашата црква. Исто така не ни ја признаваа нашата граница. Дали може да се каже дека навистина тоа е навидна невозвратена љубов, кога македонците цел живот имаат позитивни чувства за Србите, но од друга страна не добиваме ништо за возврат? Не, мислам, зборувате за пасе. Значи, се тоа што споменате, се е пасе, се е надминато како проблем. И за границата, и за меѓусебните односи. А црквата? И црквата мисля да ја ставиме на место каде што треба да биде. Га извадивме црквата од дневнополитичките случувања и ја ставивме на колосек црквите да разговараат помеѓу себе, да не го трујат секојдневниот живот и на македонците и на Србите, и тие да го решат проблемот, пошто проблемот постои повеќе децени
и сега овај на некого му паднало во овој момент да ги решава некои проблеми кои со децении стојат. Така да тој аспект и таму сме имаме напредок затоа што конечно сме ги тргнале од работите од значи црковно рамниште во црковно рамниште, а од политичко рамниште во политичко рамниште. Така да можеби приметувате дека добро време во Република Македонија црковниот проблем веќе не е на политичко ниво, не се третира како проблем на политичко ниво, туку проблем на црковно ниво и гледате дека постојат сериозни дипломатски напори, значи дипломатски напори, мислам на црковни дипломатски напори и на добронамерни, значи дипломатски напори, тој проблем полека но сигурно да да почне да се става онаму каде што му е местото и да почне да се разрешува. Ме интересира вашето мислење за вие сте сепак, значи рековме политичар со српско етничко потекло и вашата партија е сепак со презнак српска демократска. Ме интересира кое е вашето мислење дали се македонците Срби со говор на мана? Она што јас цело време го истакнувам и цело време што зборам во Република Македонија дека ситуацијава за нас е многу јасна. Ние го поддржуваме македонскиот напор во македонскиот народ во неговите напори за сошување и во него, на уставното име на Република Македонија. И тој став, колку ја знам, нити сме го менувале, тој став се го поставили и тој став го почитуваме. Така да тој аспект мислам, смета дека воопшто не е адресирано до мене и до мојата политика. А за нашиот јазик и нашиот корен, дали сме ние... Па не знам, ali ако го приметувате дека подобро од македонски зборувам од повеќето македонски политичари, сега не знам. Некој ваше не ставот како политичар, дали... Па ставот ми, ако го зборувам подобро од повеќето македонски политичари, значи дека мислам, имам сериозно почитуваме некој него. Како таков што е. Во вашето интервју што сега го прочитав... И искрено да расчистим, јас имам завршено македонски школи, така да. Во истово интервју кој што сега го споменав, вие зборувате дека... И македонски јазик сите ми биле одлично. Одлично. Ме интересира, вие во ова истово интервју што сега го прочитав еден дел од него, изјавувате дека на српската заедница во Македонија се заканува асимилација. Стојам на таа оцена и ден денеска. Тоа е многу интересна изјава. Бидејќи ако пробате да вклучите радиоприемник и го извртите од едниот крај до другиот крај, 98% се српски песни во Македонија. Ако го земете далинскиот управувач, 95% од филмовите, сериите, било да се реалити шоу, а било да се канали сателитски, Pink, што било, значи 95% е српска музика и српски филмови. Ако отворите секоја социјална мрежа, ќе видите дека сите вицови, сите досетки се на српски јазик. Литературата 50% и повеќе на српски. Јас студирав на електро. 80% беше српска литература. И да каже некој дека во Македонија на србите им се заканува асимилација, морам да признам доста смешно, дури како прва апрел смешно. Па не баш така. Може да се податоци? Повелете, објаснете. Па вака што се податоците. 92 година на пописот на население, по пописот на население живеат во Македонија, значи 45.000 Срби. А во меѓувреме од 95 до 92 до 2004 година се издаваат 17.000 српски државјанства. Тоа е укупно бројка некаде 61-62.000, а на пописот од 2002 година има само 36.000 Срби. Значи видите, не постои стручнак во светот кој ќе ви објасни значи ова турбуленција на бројките. Значи лажиран е нашиот попис? Па јас сметам дека дел од резултатите се а излажиран е многу тежок збор. Мислам, очигледно дека резултатите не одговарат на реалната состојба на теренот од повеќе причини. Јас една користам секогаш. Значи пописот во Република Македонија од 2002 година требаше да ги оправда резултатите на војниот конфликт во Република Македонија од 2001 година. И тоа таа оцека не остапува ни ден денес. На сметка на Србите? На сметка на сите помалку. Но... Сега попис, сега, значи ако веќе се враќаме на таа приказка, сегашниот пописен, значи процес е многу поотворен и подемократски од оно што беше 2002 година. Значи, нешто... Можем да ви докажам на 3 милиона начин. Постои ли таква операција асимилирање на Србин? Дали тоа воопшто можно? Видите вака, значи, не станува збор за асимилација на совршење на груп притисок врз население. Некој станува за една многу проста и перфидна приказна. Значи, ќе ви кажам еден одговор на Министерството за образование од период кога, нели, во српските обштовни училишта нели треба да се учи на учебници од српски јазик. И кога јас дојав тука, нели напишав едно писмо до Министерството за образование и пратеник бев до мислам. Знаете, се обраќате званично до институција. И од Министерството за образование добив одговор па да вика Србите нека учат српски на книгите од македонски јазик. Го чувам тоа писмо и денеска. Така да, знаете што е проблемот? Значи кога веќе зборувате за нешто, се навраќате за проблеми кои постојат а јако и во меѓувреме со моето политичко ангажирање
со новите коалиционни партнери веќе сум ги надминал и сум ги решил. Кога станува збор за учебници, ќе ви кажам дека е се печатени учебници на српски јазик и тој проблем е надминат веќе. Одлично. Така да станува збор за работи кои полого време не се померени од мртва точка и имаме коалиционни партнери со последните 3 години разрешени мал милион работи баш во врска со тоа што вие го цитирате. Тоа е интервју дадено пред 3 години. А ние веќе во овие 3 години тие проблеми, голем дел од проблемите кои се веќе тука наброени, сме ги апсолвирале како коалиционни партнери со не беше со владеачката партија. Беше многу симпатична ваша изјава, бидејќи во исто време Лјупчо Ѓорѓевски цело време кажува како македонците сме се србизирале, како слушаме цело време српска музика, дури и ВМРО ДПМН нели го е пуштил на 4 Југовичи, како беше таа песна, таа не ја знам таа песна. Мајка Југович. Да, знаеш тоа врска со Косовската битка, така да дури има политичари што мислат дека ние сме премногу насочени кон српската култура како македонци се уште. Па јас сум тука политичар со власта, јас се уште тоа не сум го приметил, мислам. Не, значи во политиката секој може да дава изјави, али суштината и проблемот на вистина постои или се разрешува ако имате соодветен аргументариум за своето тврдење. Јас ова што сум го кажа тоа имам соодветен аргументариум. Значи јас со бројки располагам, јас не сум од типот на политичар кој кажам на секи не знам 300 милиона во Македонија, пошто таа бројка очигледно не е точна и таа бројка мислам тоа е измислена работа. Ми тоа за она што е реално, секогаш ќе се борам и секогаш ќе се борам да го исправам. Ајде полека да се вратиме на она многу специфична и проблематична тема, а тоа е војната во поранешна Југославија. Би сакал со еден политичар од српско етничко потекло тоа малку да го разглобиме, да видам како вие размислувате на тоа. Нема да се сложиме сигурно. Сигурно. Што се случи со бомбардирањето 99-та? Србите навистина тоа многу силно ги погоди и србите во Македонија ги погоди лично, па се случи на палењето на амбасадата американска, која што беше лошо за нашите односи со Америка. Дали се уште мислите дека тоа бомбардирање беше во толкова негативна конотација како што тогаш се прикажуваше пред јавноста? Не, историскиот контекст на бомбардирањето е мощно јасен. Значи, НАТО како најголемата воена алијанса во светот, значи, беше пред процес на собствена трансформација и она мораше некаде тој процес на трансформација да го покажа. Една од точките каде што тој процес беше покажан беше Србија. Ова, значи, условно кажано е на најгруп начин, значи, покажување на лицето на една организација. И бевме сведоци, значи после бомбардирањето, значи на самитот во Прага 2000-та година, значи НАТО се претвори од воена во политичка организација и да се вратам наназад, тоа беше времето кога Соединените американски држави беа во зенитот на собствената воена политичка моќ и економска. Русија беше клекната, да? Русија беше некои велат на колена, на плечи беше легната. Значи светот беше комплетно униполарен и во политичката теорија постоеше мислење кое беше многу форсирано од Френсис Фукујама, тој милен овој писател кај албанците, дека дошол крај на историјата, дека светот го достигнал својот максимум во развој и дека сите треба да се огледаме на системот и на вредностите на Соединените Американски држави и дека тоа е едината на светот. Помина, еве, колку 11 години од 2000 година се покажа дека тоа теорија била приказна за мали деца, дека обична смешка и дека не издржала. Не само она таа приказка не издржала не само обична логичка проверка, него туку не го издржала забот на времето. Значи не успела да се одржи како 10 години како политика, затоа што гледаме дека светот полекано сигурно станува мултиполарен, ги имаме веќе Русија која да високо подигната, имаме веќе Бразил, Индија, Кина и така, мислам. Дали некогаш промените меѓународни односи? Може едно лично прашање што а што се не само да заврзна, значи се однесува до бомбардирањето, мислам на секој човек кој и малку, значи, размислува и кој малку прати. Мислам, еден таков злочин во зеден народ, мислам, во современа Европа, мислам, се уште не е забележен. А како се чувствувате вие тогаш кога Србија го бомбардираше Вуковар? Тоа беше граѓанска војна. Кога станува збор за граѓанска војна, значи, не треба да ги поделиме стрикно работите. Значи, не можеме да работиме по системот на упростување работи. Значи, во граѓанска војна. Што правиме, например, со корените убиства врз Србите. Денеска имате изјава на пример преку еден на Степен Месич кој вели дека и хрватите правеле масовни злочини врз Србите. Тоа е сосема јасно. Значи така да тоа е значи да фрлате вина на еден, а другиот да го пробудувате, мислам дека е кој го напаѓаше Вуковар? Не логично. Србите.
Знаете дека во колку проценти Србија живее на Паѓа? Како го напаѓа Вуковар? Беше војна, отворена војна беше. Дали тогаш вие исто така се чувствувавте, да кажам, повреден од прекомерна употреба на сила и 92 и 99-та? Дали можеме да извлечеме на паралела, бидејќи тезите кои што се шира 99-та година беа дека НАТО е премногу силно и не е фер борбата со Србија. Дали беше фер кога ИНА со мигови, со хеликоптери вршеше... Вака, Србија... Да се докажам само. Кога ИНА вршеше бомбардирање на Вуковара, вуковарцима, само калашникови, а вие имавте над 10.000 минофрлачи со голем калибар, имавте авиони, тенкови, хеликоптери, имате цела ИНА, имавте против Вукувар, против Босна. Дали тоа што таа битка беше фер? Сигурно нема да се сложиме, сега ќе кажам зошто. Значи, ако зборуваме за Србија како воена сила, значи она да употребеше само, да не кажам условно кажано, 50% од своите сили. Работата ќе беше завршена војна, немаше воопшто има. Јас би го повикал режијата да го пушти видеото што видиме за Вукувар, за една бомба што е фрлена врз болницата во Вукувар, да видиме како тоа Србите многу коректно се бореа во Вукувар. Ајде, ќе кажам веднаш контраприказа на тоа. Ајде, ваши. Bolnica je u proteklom avionskom napadu najgore stradala. Krov je probijen na tri mesta. Zarušen je lijevi dio grade. To je bilo negdje 5. oktobra. To je to mjesto gdje je pala ta granata. Zapravo avionska bomba, 450 kila teška. Probila je svi 5 etaža od krova i tu je pala na krevet sa pacijentom. Taj pacijent se zove Pero Vukašin. Sad se sjećam, on je tu ostao posle pada i preživio se. To je iz aviona, ja? To je to krmače. Mi ćemo je odnesi sada. Daj gdje smo niđe 250 kila. Da može, može. Može, izdržati se. Da imao glavu na ovu stranu, bi bio mrtav. Ali on promenio položaj, pa je tu, mu bila glava tamo noge. Kad je to palo, njega je digao, on je naskočio na tu bombu. A sestra je mislila da je to kisik boca, uopće nije se snašao, da smo zvali policiju, pirotehničara, prvo njega skinuli iz bombe, pa bombu van. Ulaz, pa prolaz, pa dalje dolje, skroz do podruma, bomba je prošla, a tu je i ušla. Господине Стојковиќ, да фрлиш 250 кила бомба врз болница, дали тоа е доста фер начин на војување? Добро е сега, мислам, баш конкретно ќе ви обиснам. Не, сакам зова да ми кажете, зова сега. Далеко од конкретно, али дали мислите... Дали ви така изгледаше болницата? Не, али дали ви мислите дека јас оправдувам, значи, и Србин кој прави лоши работи? Не, али ќе ви дадам еден пример од воиштето на Вуковар. Значи, еден од Кумано човек, значи, мој пријател, доброволец. Значи, на терен таму и блегуваат во куќа, отворат врата и на вратата е закована жена. Изваден утроба и ставен, убијам с песп натре. Со порака. Нема српска кучка, повеќе да радат српски кучни. Дали е тоа фер однос кон српското население во Хрватска или не? Знаете вака, значи, не, само, ако, само ако тргнеме, значи, вие сте се очигено се спремиле добро. Меѓутоа, ме интересира дека... зошто тогаш јавноста во Србија не се побуни за прекомерната употреба на сила? Како тогаш 99-та НАТО беше нефер и прекомерна употреба на сила, а 5 години кога српските авиони бомбардираа села по Босна и по Хрватска, никој ништо не велеше? Добро, а како сега го третирате случајот кога Готовина е осуден реакциите и демонстрациите во Хрватска? Што значи дека сепак без оглед на се Србија најде сили, значи и најде внатрешна, значи енергија да се справува со делот активностите на луѓето кои биле правени, се справува со нив на различни начини. Гледаме дека меѓународна заедница кога се справува на пример со генерал Готовина, да гледам дека хрватите протестираат. Така да тој аспект, ако некој веќе поминува одредена катарза за настаните во претходна Југославија, како што тоа го прави Србија, не гледам дека другите тоа го прават. Не гледам дека тоа се случува во Хрватска на пример. Еве ни после колку 10-15 години веќе одностане. Во Македонија постои еден. Така да тој аспект, значи, во Македонија постои еден мит дека Србите се жртва на светски заговор, дека сите мрзат Србија, Србија е многу мила и кутра земјичка која што никого ништо не има сгрешено. Како тогаш се случи Вуковар? Како се случи тогаш Сребреница? Како се случи 50.000 жртви цивилни? Како се случи од Хрватска да бидат протерани 50.000 Србини, не знам. Дали некогаш сте се срамеле што сте Срби? Никогаш. Ако сум се срамел од секогаш од
малумни Срби, тоа... Кога сте гледале... Не сум пропуштил прилика да не осадам. Еве да видиме еден таков Србин кој што треба да се срами секој Србин. Би сакал да го пушти режијата, видеото со автобусите и генерал Отратко Младеч, како ги испраќа жените од Сребреници. Како сте? Јесте уплашени? Ја сам генерал Младич, не бојте се ништа. Бичете сви пребачени да закладени. Прешли су и ови безбедно који су отшли јуче. Срећно вам било. Добар дан. Како сте? Ја сам генерал Младич. Желим вам срећан пут и уздрављу. Добар дан. Како сте? Сте забринути? Da. Ne bojte se, ništa, bit će sve u redu. Ja sam general Mladić. Želim vam srećan put. Hvala, moramo biti zabrinuti. Ha, smo krenuli. Се враќаме повторно во емисијата. Подсетам почитувани гледачи, гости ми е лидерот на Демократската партија на Србите во Македонија, господинот Иван Стојковиќ. Господин Стојковиќ, последно видео што го видовме пред да почнат рекламите беше видеото со Ратко Младиќ кој ги испраќа онака лицемерно жените од Сребреница, иако знаеки дека во истиот момент им ги убива нивните браќа, синови, сопрози и татковци. Кој е еден однос на еден Србин кон Сребреница? Дали е тоа она што за германците е холокаустот? Ба далеко од холокаустот, него само што да ви одговорам, јас мислам дека сега ќе покажете еден клип од финалето на овој последен турнир кај Нова Ѓоковиќ, значи перфектно игра тенис. И да побараме позитивна идентификација со припадниците на српскиот народ, така да тој аспект мислам далеку дека Сребреница е нешто зошто ни далеко? Приближно до Холокаустот. Зошто не беше доволно лошо, требаше уште повеќе да се. Не, затоа што овој добар дел од работите се нека полусмислени, полуфарсични и во исто време се слушуваше и злочин врз Србите во Братоновац, место покрај Сребреница, каде што исто голем број на Срби беа убиени, така да тој аспект овој така силен или така голем, значи изјави во типот на Холокаустот мислам. Не одговарат на историските. Зошто 8000 босанци не се доволни? Прво бројката не е точна. Така да мислам. Што прави разлика ако се 2000 на пример? Тоа полесно е малку така да се тоа. Па сега еден податок само дека еден од екзекуторите кој беше во Хашкиот трибунал овај и кој добио ослободителна пресуда се вика Дражин Ердемович, иначе тој беше командант на специјалните единици на Република Српска и Хрват по националност, така да секој коментар на таа тема више мислам дека е излишен. Ајде важно да полека да се приближуваме до Македонија, тука мора да поминеме географски низ Косово. Косово е еден проблем за Србите бидејќи на некој начин не е дел од Србија. Официјално е, но неофициално веќе не е дел од Србија Косово. Оно што прв почна да ги менува границите во поранешна Југославија тоа беа Србите. Вие ја поделивте Хрватска на два дела со ставањето на барикади, одземењето на половина Хрватска, она што се нарекува Српска Крајина. Зошто сега не ви одговара делењето на Србија, а на времето вие делевте Хрватска? Чега, пак значи да се вратиме на назад. Значи, ќе прескокнете еден степеник и ќе кажете едно видување и ќе мислите дека тука сте ја завршили работа, ќе оти со постојање прашање. Ја ќе ја вратам, значи еден степеник на назад. Србите беа конститутивен елемент на Хрватската држава, внетнати во Уставот. Значи, во моментот кога беа избришани од Уставот на Република Хрватска, а ги имаше во значителен број во Хрватска, дури тогаш почна настаница. Значи, не можете да преедете директно на српска вина. Значи, морате да ги следите, настаните во историски след. Историски след беше овој во кој горам. Значи, прво беа Србите исфрлени од Уставот на Хрватска, фактички избришани од хрватските институции. А не ли ги пишете вие од Уставот? Па дури подос, не, не. Па ги ги укинавте нивниот универзитет, така? Не. Како не? Не. Станува вие го укинавте универзитетот на албанците во Приштина. Вака. Не се воопште не беше укинат универзитетот, никогаш не бил укинат. Како не беше укинат? Најдобрите албански кадри во Македонија се школувани на универзитетот. Беше укинат универзитетот во 90-те. Не, беше универзитетот, не беше укинат, беше само сменет ректорот на универзитетот. Јас сега ќе ви кажам и презиме кој беше назначен. Тоа беше проблемот. Значи, не можете да ги влечете значи, заклучоците од само еден дел. Но сепак, вие први почнавте со потреба на сила да делите граници, да менувате граници. Тоа го почнаа Србите први. Така беше тоа? Не беше тоа така воопшто како. Па Хрватска која подели на два дела? Поуште Хрватска не беше поделена. Па добро, вие ставивте барикади и прогласивте самостојна република Српска Крајина. Во моментот кога бевме исфрлени како народ од хрватските институции. Тоа не е начин на политичко делување, зарем не?
Apsolutno ste se saglasili, međutim to je istorijske okolnosti na raspad na poranešnju Jugoslavije. I nije ti istorijske okolnosti ne možeš ih promeniti, ne možeš da ih bojime crno ili belo, ne možeš ih promeniti. Da li to ne se dvojni aršini? Tamo kada štima Srbi, možeme da je cepeme ta država, da je delime, a kada štima Albanci, ne smijeme da je cepeme ta država. Pa sega, kako gledate, kada gledate dvojni aršini? U to što Kosovo se od samostali, golem del od državi go prizna, a ovde kada Srbite se proterani. Kada se tu karšinite sega sa Srbite? Kako sega za jedni važaš jedni aršini, da Srbite važaš drugi aršini? Koji Srbi se proterani? Od Hrvatska. Значи Србите од Хрватска се протерани од Хрватска до последен, а на територијата на Србија формирана на квази држава. Значи, за кои двостроки аршини ми говорите? Значи, знаете како? Значи, сега кај се тука аршините сега со Србите? Како сега за едни важат едни аршини, за Србите важат други аршини? Кои Срби се протерани? Од Хрватска. Значи, Србите од Хрватска се протерани од Хрватска до последен, а на територијата на Србија формирана на квази држава. Значи, за кои двостроки аршини ми говорите? Значи, знаете како? Значи, сакам да ве вратам назад од аспект, значи, не можеме да даваме топ-тан едностранни оценки, а да не согледаме суштината и резултатите на целокупните настани. Значи, вамо имате брутално одземање на територијата на една држава, на најбрутален можен начин. За Косово? За Косово. Овамо имате протерување на скоро половина милион Срби и сега отприлике Србите ќе ги ставиме на оптуженичка маса, мислам. Далеко од принципијално. Значи, тука мислам дека претерувањето на Србите е сосема несакан настан, тоа е срам за Хрватска, тоа не, не очигледно дека и однесувањето на Србите не е за пофала. Јас никогаш не сум се изразил пофално за некој што направил воено злосрство или нешто слично. Меѓутоа, секогаш сум гледал да имам некакво уравнотежено видување на станите. Не можете за ги Србите да ги обвините за се, а овамо другите се како мали деца, а во суштина станува збор за луѓе кои исто прават страшни злочини. Не, во Македонија е обратно. Во Македонија има мислење дека Србите се дежурна жртва на сите светски заговори, дека Србите ништо лошо немаат направено. Се постава прашање кој го направи тоа Сребреница која направи Вуковар. Певи давам пред малку одговор. Кој држеше опсада 5 години над Сараево и со добро, кој ги протера Србите од Хрватска, кој ги протера Србите од Косово и Метохија, кој ги протера Србите од делот на Босна и Херцеговина каде што не е Република Српска. Мислам, знаете како, во начало, значи, поентата е, ако сакате да еден да прогласите за дежурен виновник и да му го наметете, и на целиот народ да наметете систем на колективна одговорност за сето тоа што се случило, очигледно тоа не е исправен пристап. Да, исправен пристап е ако некој Србин направил на вистина злосторство, да. Треба да одговара за тоа што го направил. Али полека да се враќаме на за, али тоа да не се однесува само за Срби, да се однесува за сите. Што е, каде е тука принципиалноста ако гледате дека на пример постои еден условно кажано досетка виц дека во Хаг на локални избори градоначалник на овие избори ќе стане Србин. Поради бројноста на Србите во Хашкиот трибунал, мислам, тоа е аспект, значи на не можете да зборувате за принципи на едната страна, а за непринципи на другата страна. Значи, мораме да ги унифицираме принципите и пристапот кон сите и да извлечеме оно што е индивидуално како вина и таа вина која е индивидуална, значи најдрастично, значи да се санкционира, значи без никаква, значи повикување на националност, без никакви, значи овој посебни церемонии, знаеш, кој е направил злочин треба да одговара за него. Да се полека да се префрлиме на македонските случувања. Ве прашав дека имате всушност вашата партија има заменик министер за култура на Македонија и таму има вработени членови на вашата партија. Да. Неколку. Неколку, меѓу нив е и Викторија Начкорич. Да. Па би сакал режисерот да го пушти соопштението за вработување кое што го издаде тоа министерство, би сакал значи соопштението министер за култура да го даде режијата на Кайрон, за да го погледаме сите заедно. Госпогицата Викторија Начкович е дипломиран стоматолог, е примена во Министерство за култура за меѓународна соработка и самиот оглас беше дека бараме стоматолог за вработување во Министерство за култура за меѓународна соработка. Па, господине Стојкович, можете ли да ми објасните како може еден стоматолог да работи во Министерство за култура за меѓународна соработка? Дали вие знаете дека тој истиот стоматолог има овој постдипломски студии по меѓународна дипломатија завршен или не знаете? А зошто тоа пишува овде дека се бара? Не, ве прашав јас, значи дали знаете дека тој истиот, значи истата Викторија Начкович има постдипломски студии меѓународна дипломатија. Дали тоа знаете? Не го знам тоа. Еве за информација за вас и за македонската. Еве објаснете ми го соопштението само на ова на овој оглас. Како може јас ќе го прочитам, значи вели се бара вишто работник за соработка со меѓународни организации, извршител треба да има висока стручна спрема или најмалку
кредит 80, значи да биде филолошки или стоматолошки факултет. Објаснете ми како тоа. Не ве објаснување ќе добиете. Значи првата работа, значи станува збор за работно место шеф на кабинет за заменик министер на култура. Овде не пишува така, овде пишува добро, али станува збор за работно место кое Викторија Начковиќ го работи, значи во Министерството за култура, таа е шеф на кабинет на заменик министерот за култура. И бидејќи функционира веќе полого време без решение во Министерството за култура, а бидејќи има соодветно образование, не само што има завршено стоматолошки факултет, туку има завршено, значи овој постдипломски студии меѓународна дипломатија. И со оглед на тоа, значи со фактот дека своите први луѓе со работници во кабинетот, значи ги прима тој што му се потребни да му вршат одредена работа, тогаш не гледам ништо спорно во таа работа. Значи ова сопштение воопшто вас не ви е спорно кога се бара виш работник за соработка со меѓународни организации во Министерство за култура да биде од стоматолошки факултет. Па ви реков, значи има соодветно образование, со тоа што има завршено, значи постдипломски студии меѓународна дипломатија, мислам не гледам ништо спорно. Многу интересно, морам да признам. Врет, и на мене ми треба, знаете како, има луѓе со повеќе факултети, со повеќе образование. Што да не? Зашто тогаш не пишува тука и постдипломски студии за дипломатија? Затоа што со правилниците е така предвидено. Ова беше доста интересно сообщение и наистина покажува дека сепак ние некогаш знаеме да покажеме и дрсткост малата према јавноста и да даеме вакви сообщения каде што стоматолошки факултетки работи во Министерство за култура. Не, зашто честниот пристап е дрсткост? Значи, честниот пристап, значи да се признае тоа што се работи. Да, да, на вистина во Министерство за култура работи таа особа, го работи тоа работно место и бидејќи има сосема друго, значи занимање и професија, во меѓувреме значи има завршено меѓународна дипломатија, зошто да не биде значи унапредена на соодветен начин. Не гледам ништо спорно. Дали тоа не можете човек значи со постдипломски студии да држите на ниво на полна соработка? Дали помогна фактот дека таа беше втора придружничка за мисот на Македонија? Дали тоа помогна да биде примена во тоа министерство? Не, мислам дека помогна фактот дека таа во досегашното своја работа и во досегашниот свој живот се покажала мощна и успешна. Секаде дека што работела од една страна и од друга страна, тоа е отприлика некаде наличието на лицето и наличието на политиката која ние водиме во Македонија. Мислам дека жива среќа што нема завршено ветеринарен, тоа ќе беше уште појака фора да напишете дека се бара со ветеринарен. Да, али ако има завршено постдипломски студии меѓународна дипломатија, сепак фората ќе беше значи пак жива среќа што нема завршено ветеринарен, тоа ќе беше стварно шоу. Кам среќа да има три факултета. Јас ова сопштение го најдов од он.нет, беше многу барана сторија. Да, беше ветеринарен, ке беше број еден сторија, дефинитивно, на Балканот. Како вие... Ништо, еве, јас ке советам и се ке советам да се запише на ветеринарен факултет и тој да го заврши. Мислам, чисто супер, да биде интересно на јавност поголем. Инако, сакам да ја прашам како вие го оценувате она што се случи овие денови, она аферата со списоците, кога беше утврдено од неколку новинари најден, дека во државната администрација било барано од административци да донесат списоци за 15 луѓе што ке гласаат за водачката коалиција. Како вие тоа го коментирате? Двосмерна приказна. Прва приказна, значи тамо што видов од сторијата, знаете што немам доволно информации дека овај провака таквите активности во начало се не дозволи. Тоа број 1, број 2, а втората работа не само на политичките партии, туку таквите активности не дозволени за новинарите, така таму имате едно чисто кривично дело кое се нарекува лажно представување. Значи, вистина, како беше кое беше видливо, значи како беше фатен Зоран Талер? Не, кое беше видливо на, значи и на екраните, значи тоа е спект, значи а инаку, значи новинарите немаат право да си вршат својата работа во истражувачко новинарство? Не со лажно представување. Требаше да му кажат, ние сме од Ајден и вршиме, не, али... сакаме да ве фатиме како кршите закон, па ве молиме не, али, на некој друг начин. Не, али на некој друг како? Начин. Сигурно. Постојат, не, постојат различни начини да се да со се вуду магија нешто. Не, не, не. Како? Постојат начини да се види кој што работи во политичкиот живот. Да. Па ја мислам дека овие новинари се завршија својата работа одлично, па, да. Не треба критика за тоа. Не, јас ги критикувам воопшто. Ја воопшто не критикувам, пошто реков на почетокот. Зошто дека тоа кривично дело дека они лажат се? Јас реков дека како тогаш да го улова тоа. Вака, значи, вака. Јас реков многу прецизно на почетокот на излагањето на прашањето, значи кој ми го поставите, реков дека таквите активности не се недозволиви за носителите на не, после реков дека тоа е кривично. Политичкиот живот во Република Македонија. Тоа е значи едната страна од мелот. Од другата страна, таму кога гледате телевизија, точно бидејќи сум дипломиран правник по професија, гледам кривично дело и адвокатска семејство помеѓу другото. Значи гледам кривично дело, класично кривично дело. Новинарите не им е дозволено да користат и неконвенционални методи. Да, новинарите не им е дозволено да прават кривично дело. Сигурно или им е дозволено?
Не разбрах. Во правец на... Вас е дозволено да правите кришно дело или не? Се извинам, да ми дозволите само да си скажам. Значи, во правец на откривање на некоја сторија која што е од новинарска природа, законот дава можност... Да, имаме спрема законот, значи надлежни органи, специјални истражни действија и така натаму и така. Доколку новинарите го почитува вашите совети, тие никогаш ништо немаше да откријат. Добро е што вашите правила не важат кај новинарите, бидејќи да важа, ни еден скандал немаше да биде откриен. Не, тоа вие политичарите ќе имавте многу удобни. Не, вака. Лошо е што ваквите правила за кои јас зборам не важат, од просто прилика ако важат, никој нема да ги крши правилата, меѓу бидејќи добар дел од правилата во сега гледаме во предизборна кампања и во цел процес не се почитува, така да И повелете, ве прекинав, искажете се за тој скандал? За скандалот со списоците, ве прекинав? Па ја ви реков, значи, прво тоа е непримерено политичко однесување, независно од кого да дојде, меѓутоа, бидејќи сум учесник во политичкиот живот, значи на Република Македонија повеќе години, сум сериозно запознаен со политичкиот изборен процес. Ова ми се седми изборен процес поред. Значи, јас колку знам, тоа е масовна појава во политичкиот живот на Република Македонија и од прилике... други зборови и вие правите, сакате да кажете. Од прилике се Па добро, еве јас, значи за себе можам да кажам, мислам глупо е за себе да зборувате по политичкиот живот. Нешто што е позитивно, се уште не сум посегнал по таквиот начин на работа, од проста причина што секогаш го користам методот на политичко убедување. Меѓутоа големите партии, независно дали ВМРО или СДСМ, се приврзеници на таквата политичка активност. Дали тоа треба да се осуди? Вие рековте дека Јас реков прво за осуда, да. Значи нема. Вие рековте дека немате доволно информации. Што тоа значи? Па немам комплетен увид, ја видов само сторијата и тоа ништо повеќе. Дали самата сторија не е доволна за себе? Па не. Навистина? Па не, затоа што е еднострано. Што требаше уште повеќе? Значи, беа фатени аудио, беа фатени видео, беа донесени списоци. Па не е ништо спорно. Што уште требаше? Требаше ли сега ние сите да се логираме? Не. Живот таму. Не. Надалеку тоа. Ако сакате значи да бидете политички коректен, значи како новинар, тогаш треба да кажете дека за митингот на СДСМ во Скопје, значи се правеа списоци во Куманово и секој вработен, значи од образованието во Куманово требаше да донесе со себе, да дојде лично да донесе 10 луѓе со себе во автобус и се евидентираше секој така. Ако сакате да бидете политички коректни, значи морате да ги дадете активностите на двете страни. Јас како уредник на оваа емисија сакам да се оградам од оваа информација, бидејќи тоа е ваше мислење. Не, и моје сознание. Јас како уредник морам да се оградам, бидејќи законот мене ме налага да се оградам од тоа, бидејќи сепак тоа е непроверена информација, вие ја кажувате, тоа е ваш став. Само тоа сакам да ви кажам. Да, мој став, стоем на својот став и спремен сум значи за консеквенции за истиот став, зашто имам сведоци. Имам мои, значи партиски членови кои работат таму, кои немаат се уште договори, кои се под договор за се уште за привремена работа и се подвргнати на таквата едноставна приказна. Океј, не гледам ни се јава овој од луѓето прашуваат и сега ги советувате во границите на она што можете да им биде од помош, да не им биде штета. Господине Стојковиќ, како оценувате водењето на господинот Груевски овие неколку години? Дали мислите дека водењето беше добро? Откако сме во коалиција, значи од 2008 година до ден денеска, можам да дадам неколку позитивни оценки за овој период и можам да ги, значи, да ги документирам. Значи, она што ние како партија бевме долго време научени во политичкиот живот на Република Македонија, тоа беше односот да не се почитува ништо. Значи се советува, ништо не се почитува. Значи првата позитивна работа што ја видовме од коалицирањето со ВМРО ДПМ и со Никола Груевски, тоа е дека ги почитуваат договорените обврски кон коалиционите партнери, а колку што видов дека ги почитуваат и договорените обврски кон граѓаните на Република Македонија преземени со изборната програма. Значи, тоа е прво што успев да видам и што се гледа, значи веќе и во секојдневниот живот. И морам да бидам искрен дека успев да копирам делот од работите што тие ги работат. Значи, веќе научив ми ние како иако сме помала партија да пишуваме изборни програми, да правиме проекти, да излегуваме со пред граѓаните, значи со конкретни работи, да не одиме со голи фрази и со чиста приказна во избори и во политичката активност. Така, тој дел е исклучително позитивен и ми помогна и на мене лично, а гледање на мојата партија доста помогна да се озрееме како политички субјект на Република Македонија, односно да излеземе од една фаза на политичкиот развој на политичкото организирање на Србите во Република Македонија, да навлеземе во втора фаза. Што значи тоа? Тоа значи дека се она што беше проект за подобрување на правата и за положбата на припадниците на помалите етнички заедници беше остварено, остана уште да се реализира, значи борбата за гарантираните места,
тука застана процесот заради однесувањето на Демократската унија за интеграција, меѓутоа работите тука не се застанати, тука тоа е тоа привремен застој заради изборите. Демократската унија за интеграција само инсистира, значи заштитата на Банентеровото мнозинство да го условно кажено да го завери преку уставни промени. Ова емисија беше можеби малку критична кон Србите генерално од моја страна. Не сакам да ме сватите погрешно, така да емисијата ќе завршам со едно на некој начин давање на потрашка кон едно прашање кое што е актуелно овие неколку години. А тоа е прашањето за црквата на Јован Вранишковски. Нели мислите дека навистина не фер што ние македонците вршиме притисок кон таа црква, се осмисли дека овие денови беше забранети до и погреб да се врши страна на таа црква. Тоа е сепак недозволено за една држава. Мислам дека тука ние сме малку лицемери, бидејќи бараме од грците да дозволат дејство на нашите македонци во Егејска, без разлика колку тоа и да ги боли грците. И ние, колку нас да не боли чувството дека Јован Вранишковски се обидува да енегира нашата црква, треба да му дозволиме слободно чествување на неговата црква, слободно движење, да не му вршиме притисок. Дали тоа вас малку ве погаѓа како Срби во Македонија? Не, јас многу сум прецизен, значи во собственото политичко однесување со соседните политички ставови и никогаш не сум имам проблем пред македонската јавност да зборувам за ова прашање. Она што се трудам секаде да го пренесам, и сега еве преку средствата за јавно информирање ќе го пренесам и на вас ќе го кажам, значи и во Србија се случи еве сега сличен проблем. Се како со примери, значи не можете на подобро начин да им објасните на гледачите. Се случи проблем со владиката Артемија, нали, на што беше представник на Српската православна црква во Рашко-Призранска епархија. Нели беше повлечен, пензиониран, па сега нешто расчинување и така натаму и така натаму. Нели он преземе да некои активности на терен и така натаму, преземање одредени објекти и така натаму. Значи тоа се случуваше пред очите на македонската јавност. Видите вака, на никој не му текна да го стави во затвор. Така да, тој аспект мислам дека тоа е погрешен потез кој нанесе многу штета на македонската држава од аспект дека сепак Јован е македонец. Има право да си. Не, али македонец е во секој случај, мислам, и сега неговото поврзување или неговото прифаќање на условно кажано каноско единство со Српската православна црква и сето она што следи позади тоа. Тоа е сега дел од неговиот личен избор и на изборот на неговите следбеници. Меѓутоа, тука, без оглед на неговото појавување, без оглед на сето она што се случува, сепак тој проблем ќе мора да биде разрешен на многу повисоко ниво. И она што на мене е многу битно, и тоа што барам кај граѓаните на Република Македонија да сватат, дека на Србите во Република Македонија навистина им треба и треба црква. Да, меѓутоа, на Србите во Република Македонија им треба нормални односи помеѓу двете цркви, разрешување на проблемот кој веќе 50-ти на години ги оптоварува меѓусебните односи. Не само од аспект, значи на потребите на Србите во Република Македонија, туку и потребите на вистинските потреби на македонската православна црква за меѓународно општење и за вклучување во меѓународниот православен свет. И затоа и целокупното моја досегашно залагање, сето она што го работам, било усмерено што побрзо. Што побрзо да се изнеде решение, затоа што на Република Македонија на вистина е потребно тоа решение од аспект на незиното меѓународно признавање, значи како самостојна македонска за црквата, како самостојна македонска православна црква, како и да може меѓународно да општи со другите православни цркви на Србите во Република Македонија, значи тоа ќе им биде многу повеќе помош од било која друга помош, затоа што и тие ќе можат своите верски потреби да се ги извршуваат на адекватен начин. И трето, за Србите во Република Македонија ќе биде симнат можеби најголемиот терет на нивното обстојување во Македонија, а тоа е секогаш кога ќе сакате да кажете нешто во Република Македонија по било кое прашање, секогаш ќе биде удрено по нос. А вие не ја признавате црквата. Значи, од тој аспект, значи и моето политичко ангажман, и мојата политичка мисија во Република Македонија е сосема позитивистичка. Дури еве сега пред месец и пол дена, јас си кажам и пред на вас и на македонската јавност, јас бев примен на многу високо ниво, на највисоко ниво, повисоко ниво. Мислам дека не постои. Каде? Во синодот, значи на седница на синодот на Српската православна црква. Таа чест пред мене имал Радован Карадžić без оглед на коментарите што ќе ги дадете. И Иван Стојковиќ. Така да, од тој аспект таа мисија не беше усмерена, значи ниту против Македонија, ниту против македонската православна црква, ниту против никого. Таа мисија беше усмерена само со една единствена цел. Проблемите за кои ви зборав и кои се детектирани веќе кои се директно вржени за обстојањето на Србите во Република Македонија, што поскоро да почнат да се решават. Ја навистина не можам да разберам како е можно да има проблем доколку некој сака да има свое верување, да се верува во своја црква, слободно нека се верува, па нека се викала српска, нека се викала пакистанска, како сака нека. Да, али имате еден проблем кој е очигледен тука,
Заради проблемите во кои се наоѓа во Република Македонија, врзани со спорот за земјата, тој проблем добива друга димензија. И не треба да биде, јас како Србин кога тоа го приметувам, тогаш претпоставувам дека и македонците тоа го приметуваат. На тогаш на проблемот му се дава сосема една друга димензија, иако еве сум сигурен дека во поголем дел од работите ја нема таа конотација, меѓутоа во кога знаете како, не можете вие за една работа и за еден проблем да зборувате како за изолирана работа. Значи, кога зборувате за нешто, вие зборувате исклучително, значи не само за тој проблем, туку зборувате и за контекст за кој станува збор. А тој контекст е секојдневниот живот, проблемите, дали, актуелните проблеми и сето она што го оптоварува јавниот и политички живот на држава и на општество. Дали ве загрижи оно убиството во Охрид на српскиот граѓанин? Дали тоа има нека политичка конотација или е сведено на криминално дејство? Далеку од политичка конотација, значи. Тоа е само инцидент некој. Далеку од политичка конотација. Одлично. Многу ви благодарам за вашето гостување. Беше чест да разговарам со вас. Имате благодарам што ја поканите. Сметам дека успеавме да одговориме на дел од прашањата. Да, сега беше... темите се множат широки. Да, беше интересно. Ви посакувам успех на изборите. Успехот, значи, не доаѓа сам по себе, успехот е сработен. Мене ме памтат во македонската јавност пред неколку години на пред изборите 2008 година на едно интервју кај Милико Неделковски ме прашаше како ќе завршат изборите. Па мојот одговор тогаш беше за овој надпревар не постои коефициент. После тоа многу мина ми замерија зашто сум бил толку сигурен и арогантен како се може така визија да дам. Еве, јас исто сега на вашата емисија потврдувам. Ова се избори во кои нема овај коефициент, ова се избори каде што победникот се знае. Однапред тоа е ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобро Македонија. Добре, тоа ќе кажат изборите. Ќе почекаме 5 јуни, ќе славиме две работи. Значи победа на изборите и победа на Новак Ѓоковиќ на Ролан Гарос. Ѓоковиќ е сигурно, другото ќе видиме. Другото е два исто сигурно. Почитувани гледачи, многу ви благодарам за вашето внимание.